В рубриката Здравје за денес ви нудиме вистински енергетски бомби, природни сокови од овошје и од зеленчук. Соковите од овошје и зеленчук се едноставни за правење. Може со и без соковник, релативно се ефтини, односно се поефтини од витаминските и од минералните суплементи. Тие треба да се пијат веднаш по подготвувањето, бидејќи по неколку минути тие ќе оксидираат, а тоа значи дека ќе ја намалат нивната вредност. Кога започнувате со подготовката, тоа направете го без никакви додатоци, без шеќер, мед, засладувачи. Уживајте во природниот вкус. Сокот од ананас е одличен за подобрување на функционирањето на бубризите и на црниот дроб. Исто така содржи субстанца која е природна за согрување на мастите. Исто така сокот од ананас се препорачува за лечење на ангина. Сокот од праска го зајакнува срцевиот мускул и ја лечи срцевата аритмија. Помага при анемија и гастритис. Сокот црна рибизла е одличен при недостаток на витамини, анемија, гастритис, грип. Со овој сок успешно ќе се борите против вирусите, а исто така ќе го зајакните имунолошкиот систем, бидејќи е богат со витаминот С. Сокот од црвена рибизла се препорачува при кардиоваскуларни болести, чиреви, кожни болести, реума и насек. Сокот од цвекло е одличен борец против заморот, анемијата и болести на дигестивниот тракт. Исто така го прочистува телото и го намалува крвниот притисок. Во почетокот најдобро е да го взимате во мали количини, една супена лажица, или да го мешате со сокот морков. Можете да го чувате во фрижидер неколку минути пред употреба. Сокот од грозје помага при замор и стресна ситуација. Ги чисти бубрезите и црниот дроб и го намалува холестеролот. Сокот од грејпфрут е природен лек за несуница. Го враќа во нормала крвниот притисок, а го намалува холестеролот. Сокот од јабуко помага при дебелење, диабетис, кардиоваскуларни болести, бубрезите и црниот дроб. Овој сок особено им се препорачува на луѓето кои имаат висока ментална активност. Сокот од кајсија го зајакнува срцевиот мускул. Редовно конзумирање помага и при аритмија. Сокот од крставици влијае на крвниот притисок, го враќа во нормално и го подобрува здравјето на забите, ноктите, косата и вилицата. Мешавина на сокот краставица и сокот морков помага при артериосклероза и парадентоза, а е корисен и за подобра меморија. Сокот од крушам помага при бубрежни камења. Сокот од зелка се користи при гастритис, чиреви заболувања, слезината и црниот дроб. Овој сок ги зајакнува крвните садови, го враќа нивото на масти во нормала и помага при лечење на раните. Сокот од лимон има извонредно лековито дејство, но треба да се пие со топла вода во размер од 1:10. Сокот од лубеница е одличен за лечење на болести поврзани со кардиоваскуларен систем и побрежни проблеми. Сокот од портокал е мочен природен антиоксидант. Сокот од морков го подобрува видот и му помага на телото да се врати во нормална состојба по болест или физички и ментални исцрпувања. Сокот од морков го зголемува апетитот и ги зајакнува забите, како и имунолошкиот систем. Сокот од вишника подобрува метаболизмот, го зајакнува имунолошкиот систем, го зголемува апетитот и се користи при кашлање за прочистување на грлот. Сокот од патличен е одличен за диета и го зајакнува имунолошкиот систем. Полне со витамини и минерали. Се надеваме дека се уверивте колку е лековито, а сепак и ефтино. Недела е пазарен ден, па затоа одберете си се што ви треба.